Се погласна јавноста за превземање на конкретни мерки за заштита на жените од семено насилство. Овој чин не само што ги прекршува човековите права, не само што ја деградира и понижува жртвата, туку не е ниту машко однесување. Треба да се стави крај на насилството врз жените и девојчињата. Го уништува квалитетот на животот на семејствата и квалитетот на животот во домот. Се уште трае глобалната кампања 16 дена активизам против насилство врз жените во соработка со Министерството за труд и социјална политика. Поддршка за кампањата имају UNDP, кои смета дека секој чекор на подадена рака значи многу за овие жени. Our theme for this year's 16 days of activism is to leave no one behind. We need to recognize that if we don't eliminate all violence against women and girls, we risk leaving one half of the world's population behind. We need to recognize that almost every woman in the world has a story, whether of physical violence, of sexual violence, or of sexual harassment. These stories need to be heard, these stories need to be believed, and these stories need to spur us to action, each and every one of us. Вклучи се со срце за секоја една. Невладиниот сектор кој е движечка сила во земјава кога станува збор за пружање помош на жртвите од семено насилство, но во последно време Министерството за труд и социјална политика одиграат важна улога во ратификацијата на Истанбулската конвенција во земјава. Се очекува истата да влезе во собраниска сала на почетокот на идната година, а тоа ќе значи и донесување на конкретни мерки и закони во однос на згрижување и соодветна и посилна подадена рака кон сите жртви на родово базирано насилство.